Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во новото издание на емисијата Мој термин. Јас сум Мартина Проковиќ Костовски, со мене ќе се дружите се до самиот крај на денешното издание на оваа емисија. Денеска македонската и бугарската влада, предводени од македонскиот премиер Зоран Заев и бугарскиот премиер Бојко Борисов, во Струмица одржаа владина седница, на која меѓу другото се потпиша и 9 билатерални договори меѓу двете земји од областта на надвор внешната политика, инвестициите, енергетиката, одбраната и туризмот. Двајцата премиери имаа средба во Водочкиот манастир и добија медал од владиката Наум во знак на охрабрување за соработката да продолжи. Согласни се дека нема да се мешаат во актуелното прашање меѓу двете цркви. Повеќе на оваа тема ќе погледнеме од колегата Гаврил Сирачевски. А веднаш потоа се враќаме назад во студиото, каде што ќе ве вклучиме и вас во емисијата. Бугарската православна црква мора да ги консултира и останатите православни цркви во врска со писмото кое Синодот на Македонската православна црква го достави до нив, вели за BTV главниот секретар на Синодот на БПЦ, епископот Герасим. Повикувајќи се на нормите во православниот свет, бугарскиот епископ вели дека за важните прашања како што е признавањето на МПЦ како црква керка, БПЦ не смее сама да одлучи и да донесе решение. Во православието всичко се решава соборно, не може една црква сама да взима каквито и да било такива големи решения. И след като бъде направено необходимото, тогава ще се излезе и със становище, и с официално съобщение до медиите и до целия народ. Бугарските медиуми пак јавуваат дека она што следува периодот е формирање на комисија која треба да направи обиколка и да ги слушне мислењата на останатите местни православни цркви. Во меѓувреме пак премиерите на Македонија и Бугарија во Струмица порачаат дека нема да се мешаат во одлуките на црквите, но се надеваат дека ќе се најде заемно прифатливо решение. Ставот на Македонската православна црква пак беше дека најдобро е во овие денови, додека да биде свикана седницата на бугарскиот синод, да не се спекулира со било какви информации, да се остава црква вите на мир да решаваат во овие моменти за овие клучни прашања. Во меѓувреме пак во бугарската јавност се поактивни се барањата на граѓаните, интелектуалците, БПЦ да ја прифати МПЦ ОА како црква мајка. Бугарскиот сајт InfoBG пак објави резултати од анкета во која дури 73% од анкетираните се изјаснуваат дека ова историски долг кој треба да се реши. 20% се против донесувањето на одлуката за признавање на МПЦ, а 7% не се одлучиле. Седницата на која синодот на БПЦ ќе треба да се произнесе ќе биде одржана на 27 ноември, а во јавноста се повеќе се пишува за можни три решенија, т.е. Бугарската православна црква позитивно да се произнесе по барањето на МПЦ, да не го прифати барањето или да го стави во процедура и да се консултира со останатите православни цркви. Тоа беше прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, а токму темата е во таа насока. Бугарскиот премиер Бојко Борисов му бакна рака на митрополитот на Струмичката епархија Наум. Ке има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија? Веќе ги имаме и првите гледачи на линија. Добар ден, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Овде кај е Рибар еден, па би сакал да постам на Шилегов за веселено прашање. Дали ќе продолжи по Трајановски на Вардар пушташе риби? Дали ќе продолжи и он, мислам, да пушта риби на Вардар? Добро. Да има поише, ете тоа. Да, дали имате некој коментар по однос на денешната тема во мој термин? Па, се супер, бак има црквата да ми призна, да видиме како што треба. Се, ќе па, после и србите ќе ми признат. И грците ќе биде супер, ќе живееме одлично, тоа ништо друго. Добро. Ви благодарам за јавувањето, имајте пријатна вечер, да го слушнеме и следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Па вака, по моје мислење, ова е последна шанса на Македонската православна црква да најде некој излез од ситуацијата. Затоа што вчера поглаварот на Македонската или Охридска епископија, како е нарече, како се вика, рече дека не кажал некои работи, што да не речам потешок збор, но ја збори невистината или вистината не ја збори. Добра. Тој треба да каже јавно пред гледачите, у ствари пред православните македонски верници,
за договорот што го попишаа во Ниш со Српската православна црква. Mm-hmm. Меѓу која делегација беше Стефан, сегашниот mm-hmm. господин, mm-hmm. Петар, владиката, Кирил Покоен mm-hmm. и Адгат Ангел. Mm-hmm. Има еден документ подпишано во Ниш, кој што го има Српската православна црква mm-hmm. и тие го имаат и нашата, ама го кријат јавно да го извадат документот што имаат подпишано со Српската православна црква. Mm-hmm. И затоа нас сега Српската православна црква не признава, затоа што они сами си подпишаа капитулација, ако можам така да се изразам. И тоа да барате вие како новинари да ви го изнесат тој mm-hmm. документ од Ниш, што има во него и што содржи, и вертиците да го прочитат. И затоа викам, оти сега, ова е последна шанса, ако се сложи Бугарската православна црква да не признае, за да излеземе ние од таа агонија што сме како Македонска православна црква. Да. А тоа си го направија самите наши владици. Mm-hmm. И вчера една гледачка прва што се јави убаво кажа, црквата денес не е црква како што беше. Не е од што не ја признаваат, него оти лошо водат лоши владици. Ми истече времето, фала. Да. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Како што знаете, правилата остануваат исти и се надевам и верувам дека ќе се задржите токму на денешната тема. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете, господи, во програма сте. Сакаме да му поставиме на господинот едно прашање. До каде ќе одат извршителите? Mm-hmm. Тоа предпоставувам за градоначалникот на Скопје станува збор. Да, за градоначалникот. До каде ќе одат извршителите? Дали уште ќе продолжат со истото? Добро. Дали имате може би коментар за денешната тема во мој термин? Немаме. Добро е се. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Така. Бугарскиот премиер Бојко Борисов му бакна рака на митрополитот на Струмичката епархија Наум, ке има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија, е денешната тема на која што можете да зборувате се до самиот крај на ова издание на емисијата Мој термин. Дали имаме гледачна линија? Да. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер, се јавувам од Битола. Повелете, господи. И некако не знам, јас имам така огромно поверение mm-hmm. во моментов, мислам дека ќе се најди решение mm-hmm. меѓу на трковното прашање меѓу Македонија и Бугарија. Mm-hmm. Меѓутоа, едно сум разочарана, што никако, ова ќе ми извините, што е надвор од темата, никако решение меѓу народот и Агенцијата за осигурање Винер. Дали може да помогнете, се игра со луѓето, со иста причина, за едни дава пари, за други не. Пошто ги дели луѓето, дали по лепота, дали по не знам, меѓутоа толку имам личен случај, што на особа со иста парања, со исто се, да те разочара, си игра мајка со луѓето, на некој го испаќа, на некој не. Да, ако ме слуша, стварно за страмот. Да, добро. Јас се извинувам за ова, меѓутоа ако може, помогнете. Добро. Ви благодарам, господјо, за вашето јавување. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете во програма сте. Јас имам едно прашање. Добро на талникот. Да, јас тука ќе замолам, затоа што тоа се однесуваше за емисијата Очи во очи, прашањата кои што беа поставувани до нашиот градоначелник Петре Шилегов. Тука зборуваме на сосема една друга тема. Да поставаме на прашање. Молам? Да поставаме на прашање. Тоа беше господине за емисијата Очи во очи. Јас би се заблагодарила за вашето јавување. Доколку немате конкретно што да искоментирате на денешната тема во оваа емисија Мој термин, затоа што сметам дека треба да се искористи времето за сите оние кои што може би сакаат да кажат нешто по денешното прашање, а прашањата за градоначалникот Петре Шилегов завршија со самото завршување на емисијата Очи во очи. Мене ми е многу жал што морам тука да ве прекинам, затоа што сепак треба да им отстапиме време на оние кои што сакаат да искоментираат нешто што е поврзано со денешната тема. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер. Повелете. Ало, добро вечер. Повелете во програма сте. Прашање
Господи, аз само што споменав дека прашањата завршија во емисијата Очи во очи со колегата Огнен Јанески. Тука зборуваме на сосема една друга тема. Ако сакате да искоментирате нешто што е поврзано со темата, можете да го направите тоа. Во врска со темата, се е во ред, така треба да бидеме пријатели со сите и тоа. Се најдобро. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Мене ми е многу жал што морам да ве прекинувам, меѓутоа такви се правилата. Како што знаете, имате две минути сите можност да коментирате на одредена тема. Денеска темата е поврзана токму со засредбата помеѓу нашиот премиер Зоран Заев и бугарскиот премиер Бојко Борисов и секако за она што се случуваше всушност во Струмица. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Ало. Во програма сте, ве слушам, господине, повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Имам едно прашање до вас. Добро, повелете. До кога Зоран Заев ќе го пушти Никола Груев да шета по улица? Треба до сега да го затворе. Тоа не е конкретно прашање на мене. Може ли уште наш не ве разбрав? Диктатор на Македонија. До кога Зоран Заев ќе упуштува Никола Груевски? Добро. Да си шете по улица, ше од картел Милионито. Добро. И барате јас да ви одговорам на тоа прашање? Па не. Па може и да одговорам така. Не можам да ви дадам одговор на тоа прашање. Дали имате можеби некој коментар кој што е поврзан со темата за која што денеска зборуваме? Да, ви благодарам за вашето јавување, гледачот се исклучи. Темата денеска на која што говориме е Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ке има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија. Дали имаме следен гледач? Добро вечер. Ке има убава колешке, Петра Шетовски. Повелете. Повелете. Поздрав до вас, поздрав благодарам. До колегите, поздрав до гледачите. Ке има решение. Mm-hmm. Добро. 100%. Амдишо вика. Значи, Српската не признава одавно, кажа еден гледач, дека нешто таму зборувале, значи се скарале. Штом не признае Бугарската, сите се, као што слушав еден експерт, биле сестри. Значи, штом не признава, која ќе не признае, здравје, ќе не признаат и српската, и албанската, и руската, и грчката, и така натаму. Ја мислам, е добро решение. Пак ја видиме. Јас сум убеден дека е добро решение да нашата црква се приклучи кон сите православни цркви. Православни. Поздрав од Петра Христовски Пепи. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте и вие пријатна вечер. Ја би сакала само нешто да подсетам. Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, на 9 ноември одлучил да ја признае Бугарската православна црква како мајка црква, за што и впрочем упателе писмо со такво барање. Македонската православна црква со овој потек се одлучила Бугарската православна црква да ја представува и застапува пред Вселенската патриарша и пред другите поместни цркви во оби да ги прескокне блокираните преговори со Српската православна црква. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер. Ало, добро вечер. Поздрав од Кичево, Николце Петерски. Благодарам. Како прво, затоа што секогаш сте гледани, почитувани, реални, искрени, секогаш сме со вас. Значи, уште еден поздрав до вас од се срце, до вас и од Медиум 23, до сите кои сте вработени. Е сега, во врска со темата, ова е товар потек после договорот со Бугарија, измеѓу Македонија и Бугарија, така треба и со Србите, така треба и со Грците, така треба и со Албанците, значи, за добро соседство и добра соработка, посебно, како што гледаме, дека меѓу православието, од кој беше поделено и со црквите, од руската, српската, македонската. Ова е еден добар договор, од кој треба да сватат сите дека црквата е за православните, джамијата за муслиманите. Секој еден треба си опочитува своето и сметам дека е ова добар потек на сближување и почитување, посебно на црквените лица и
верата во која живееме. Ви посакувам убава вечер и се најубаво среќа и радост во вашата телевизија. Поздрав и до огнем. Благодарам, пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Да, добро вечер. Повелете, господине. Па видете вак. Ако сите цркви се сестрински, мислам сите православни цркви се сестрински, тогаш ова не би имало проблем тука, дали бугарската ќе не признае или не. Меѓутоа, ако не се сестрици, ако се по ранг различити, ми се чини дека досега овој проблем ќе беше решен. Ако, мислам, еве, например, зошто ние со србите го имавме проблемот? Зошто го немавме проблемот со бугарите? Зошто бугарската црква тогаш не се замеша? Мислам да го реши тој проблем со нас. Или нашиот синот со бугарскиот синот. Зошто не преговараше? Туку преговараше со српскиот синот. Тука има некоја недоразбирање, некоја недореченост. Мене не ми се јасни потполно ови работи. Не знам кој е степенот на важност на едната или на другата црква. Ако се септински, тогаш има подеднаква важност сите цркви. И не е проблем која црква ќе ја признае нашата црква. Не би требало да има проблем. Така да не знам. Не знам за оваа ситуација, не знам што е во... Во секој случај не е важно. Битно е да се признае црквата, ама како и која црква треба да ме признае, тоа не можам да го сварам никако. Толку од мен. Ви благодарам и вам за јавувањето. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Сашо од Скопје. Повелете. Јас сум македонски христијанин православен. Добро. Крстен сум во Македонска православна црква. Добро. Значи, нема мене потреба никој да ме признава дека сум јас македонски христијанин православен. Зошто мора мене бугарите или србите да ми ја признаат црквата? Јас сам си ја признавам. Не разбирате? Добро, да. Едноставно, не гледам причина некој мене да ме признае дека сум јас македонски православен христијанин. Јас сум македонски православен христијанин и крај. Што има мене бугар или србин да ме признаат како православен? Зошто тие толку омаловажување на македонската православна? Па дали била у сестринска или не била у сестринска православна заедница, баш ми е гајле. Ние сме тоа што сме и нема потреба никој да ме признаа никако македонец, као што то скоро параноците да не признаат дека сме македонци или не сме македонци. Абе, како сакате, крстете ме, да влезам во Европска унија, сакам и у НАТО. Заради наша заштита од НАТО. Тоа уопште не ме интересира. Како ќе ви викат? Јас сум македонец. Тоа никој не може мене да ми го одземе. Како што не може да ми го одземе некој дека сум ја македонски христијанин православен. Ме разбирате? Ме разбирам потполно. Значи, излишно е ова барање на нашата православна црква. Апсолутно е излишно. Ние сме тоа што сме и крај. Едноставно сами си ја... Да. Вашето време истече. Тука би ви се заблагодарила за вашето јавување. Како што реков, сите имате по 2 минути, затоа искористете го времето, бидете кратки, концизни, за да можете да си ја доискажете вашата мисла. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Вака, јас можам да изразам моето жалење, што многу мина, вака што се јавуваат, нема вистински информации околу црквата и околу признавањето, непризнавањето, водени од некоја сентименталност, па добро е ова или не е добро, никој нема ништо нити против бугарите, нити против србите, то е се, мислам, тие се православни народи и наши близки, то е така како што го велат, но признавањето на една црква не се води од некој сентиментално
канони кои се почитуваат векови наназад, и тие канони и сега ти ги почитува Бугарската православна црква. Добро. Имаше, а не знам колку се сеќаваат некои, може би се сеќаваат некои не, 99-та година имаше еден обид исто ваков да признае Бугарската црква автокефалност на Македонската црква. Дури и некои владици служеа литургија, што сега е во овој момент не се случува, но тогаш 99-та година дури и литургија се служеше во Бугарија, каде на голема врата објавија дека Бугарската црква ја признала Македонската црква, кога за неколку дена после Бугарскиот синод таа литургија ја прогласи за ништавна, односно за невалидна, и статусот на Македонската црква си остана како што си е. Обидите да се признае македонската автокефалност, тоа трае веќе неколку децении и не е од сега, значи и Бугарската црква, и Грчката црква, и Руската црква, сите имат единствен став дека треба прашањето да го реши. Да. Многу ми е жал што вашето време измина. Јас тука ќе ви се заблагодарам за вашето јавување и се надвам дека ќе можете во некоја друга прилика да си го доискажете вашето мислење. Затоа гледајте го и пратете го вашето време за да можете да се доискажете докри. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Охридска тарка и замина 1969 година. Прв македонски епископ е Герман. Е сега, како може, мене ме слушате ли ово? Ве слушам, ве слушам, повелете, ве слушам. Е, вака. Значи, 1969 година со формирањето на македонската средновековна држава. Добро. И сега, како може, мене некој да нарече, дека бил постар од Српската патриаршија, тој нивниот патриарх, и од Бугарската екзархија која е формирана 1870 година со Ферманот Султанот, и ние да видиме помлади. Па ние сме сите постари од сите цркви православни. И од руската, и од украинската, и од грузиската, и од не да ги не редам сите, и од романска, и грчка, и све. И сега нас они да не признаваат. Ние треба нив да ги признаеме нека се они такви. И ова Цариградска патриаршија, кајто е патриархот православен там. И ние сме носители на таа црква, не се они. И како може они мене да ме признаваат? Помлади, не може ли ќерката да биде помлада од мајката? Добро. Узвари постар од мајката. Јасно. Обратно кажа. Добро. Ви благодарам за... Значи, они треба од нас да бараат признание, а не ние од нас. Така. Добро. Пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро вечер, повелете. Од Рижа ќе замол малку погласно да ги пуштат гледачите, за да можам подобро да ги слушнам. Добро вечер. Повелете. Поздрав до емисијата. Темата ви е интересна. Благодарам. Мислам дека после нишката спогодба на синодот, ова е втор обид на црквата кој што треба да према синодот да успе да ја внеси Македонската православна црква во големото сестринство на православните цркви. Меѓутоа, јас сум песимист дека тоа ќе успее во поглед на тоа дека сите цркви се единствени, значи консензуално се однесува одредена одлука. Ако навистина не успее ова, тогаш синодот треба да ја преиспита својата улога во Македонија, затоа што треба да слезе меѓу народот и да види зошто ги губи верниците по црквите, затоа што голем дел од верниците имат доста негативен однос према врхушката на црквата, не спрема црквата, него према великодостојниците. Тоа е моето мислење. Би дал еден предлог до вашата емисија за една друга тема која е многу битна. Повелете. Значи, една група на средношколци деца медицинари. Добро. Чекат да полагат лиценца за државен испит. Меѓутоа,
бидејќи подолго време немаме министер за здравство, а имаме заменик министер за здравство, на тие деца кои што 90% скоро им е обезбедено вработувањето, не можат да се вработат, а во овој век кога настојуваме, во ова година кога настојуваме да имаме вработување, значи една одлука на министерот која што може и првиот министер или прај министерот, премиерот може таа да одлука да формира комисија да полага тие деца за да можат да се јават на пазарот на трудот. Благодарам многу. Емисијата ви е многу интересна и продолжете само така. Ви благодарам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Јас ќе им ја кажам оваа информација на колегите од информативна редакција, така што ќе спроведат, верувам, едно истражување, ќе направат еден прилог. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер, гледач од Охрид. Повелете. Ја мислам прво да поздравиме господин Борисов, што ја бакна раката на нашиот митрополит. Тоа е за поздравување и е добар гест. Видите овдека, нашата православна црква е ставена во една мат позиција и на некој начин мораше да бара некој си извест од неразбирањето на, од страна на СПЦ, која не малтретира скоро 60-70 години, не сека да воопшто да разговара, не камо ли да, да признае дека постоиме како сестринска црква и така натака. И во тој случај нашата МПЦ, значи го бараше вториот излез и затоа се обрати кај Бугарската православна црква да биде мајка црква на нашата црква, но одека е многу битно што во православието мора сите тие колку се 14 или 15, колку се тие православни цркви, значи мора да дадат согласност, да дадат одобрение. Значи, значи се враќаме на истиот почеток што го имаме со Србија. Значи и одека ние остануваме заглавени во лавиринтот на непочитување на правото на, на народ, непочитувањето на правото на една нација која има, значи, свој јазик, своја религија, свој, да речам, верски обележија и така натака. И сега, на овој начин, ние сме ставени во мат позиција и ова е само еден потек кој што, значи, веќе почна да размислуваат и Српската православна црква дека треба они да го постават напред првиот чекор, да не признаат и да почне, значи, томосот од кај СПЦ, а не да бараме ние Бугарската православна црква. Ние ова само може да го поздравиме и да им се заблагодариме, што на некој начин се зазедува, ќе разговараат, ќе го свикаат нивниот синот и ќе донесат некаква одлука. Каква ќе биде, ќе видиме, но се е за поздравување. И ние го бараме решение. Да. Благодарам, господине, за вашето јавување. Поздрав до вас. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер, поздрав за емисијата. Благодарам, повелете. Се слушам со многу гледачи шура. Не гледам доста време, ама неколку пати имам самодобиено, нема врска. Како да речам, што вели и прошлиот гледач дека Српската требало ово на Српската православна црква, прво и прво нас Србија не игнорира веќе 26 години, не ја признава црквата. А од друга страна па не е добро ни ова што му поднегнуваме ние на Бугарската, оти ние како Македонска православна црква ние постоиме од време. И не ми е јасно како може католичката црква во во светот сегде да биде една, а само нашава православна треба да се дели во руска, во, во бугарска, во што ти знам јас. Тој со името се сформа со Македонија и со све. Не знам до кај ќе тераме вака, јас не знам дали нашите политичари подлегнуват многу или... Да. Дали сте се уште на линија? Да, на линија сум, тоа така само кратко да кажам, само ние како Македонија, ние си имаме своја црква веќе од, од памти век. И треба секој гледач што се уват ја слушам, е бранат Српската, е бранат. Па првите Србите што не хочат нас како Македонска православна црква, од кој се самостолитме после распаѓането на Југославија. Па после другите. Ние имаме проблеми со име и со црква се. Значи, дали проблемот е во нас или не знам, не треба да ги браниме некој има, да не ќам да ги вредјам, се сербомани, некој бугарофили или без разлика, треба да се бориме заедно, оти ние имаме своја православна македонска црква
и нема потреба никој кој да не признава како кога имаме ние своја црква. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да му дадеме простор и на следниот гледач. Добро вечер, повелете. Велко Николовска, Скопје. Повелете. Една споредба. Ако може во католичкиот свет да постои една католичка црква за сите држави на овој, на ова планета, католичка, католици што се, зошто таква поделба расколничка да постои помеѓу христијанскиве цркви толку многу сте на број, што една со друга ќе се изедат. Според тоа, ако верникот, јас сум атеист, да се разбереме. Добро. Но, ова што го слушам, се чисти глупости, кои што стварно немаат никаква логика и не се издржани овие ставови нити од Српската, нити од било која црква не признава или не признава некого. Еден е верник, православен, каде и да се наоѓа, и треба да му се признае тоа право, а не јас сум српски правник, а православник, некој е македонски православник и така. Православието си е православие и нема тука поделба по националност. Затоа ова прашање би требало да се реши не во Македонија, нашиот синод. Меѓутоа, нашиот синод треба да си биде со своје јас. Горделив, достоинствен, принципиелен и да си оди напред во работата, дејността од православната вероисповест. Добро. Да, ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Ало? Повелете, господине, во програма. Сте, намалете го тонот на телевизорот само. Од Скопје се јавувам. Повелете. Во врска со вашова тема. Ми слушам цело време, али никако не можам да сватам некои луѓе како дискутираат. Старото е политиката внешена во целокупниот процес на црквата. Точно е дека ние, ко македонци, нема што ние да бараме признавање од овега, од онега. Али, то формирањето и на Бугарската екзархија со е времено, кога е 1876, па Српската, па Грчката, сите тие сакаат да стават како и денес која рака на Македонија, не само на црквата, не на цела Македонија, на народот, и се чудам. То се бара се православие, едно треба да биде, како католицизмот, како муслиманите, така и ние треба да биде. Ништо друго. И што повеќе од тоа? Али што на паедната? Тоа е тоа, така дошло време, не може никако човек да ги свати некој работи. Мене ми е многу јасно што се се случува. Али тоа е тоа се. Што да правим? Не заборавајте. Бугарската православна црква секогаш била под руската. Грчката под руската пак. Романската исто. Српската исто. Ние никаде не сме. А ми наоѓам големо грешка кај нашите великотоастани. Со вакви потези ние ништо не можеме да направим. Ништо. Пак ќе си остани тоа. Како што беше до сега, така и остане. Добро. Благодарам многу. Ви благодарам и вам за јавувањето. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вака ја слушам доста емисии, доста онако. Ве слушаме пратам. И ние, македонци, што има ние да бараме се од Бугарија или од Србија и дуна да не признае нашата црква? Кога да го каже некој граѓанин од Бугарија или некој граѓанин од Србија, не ја признам македонска црква, у реду. Ама да го каже некој најголем чин во црквата,
владиката српски да кажам, не е признал македонска црква, потоа не е признава ни српската црква, како може да каже, не е признал македонската црква, па и таа црква и во Србија и тој да дојде во Македонија ќе појде во црква, нема да појде најдека на друго место во некој светилиште, или некој македонец ќе појде во Србија ќе појде во црква, нема да појде никак. Тоа е за мене несватливо нешто да каже свештено лице највишок чин во Српската православна црква да каже не ја признам македонската црква, па ти ми ја признаваш себе. Ја мислам дека тука сето политика. Црква е црква, кај да подеш, и во Австралија е црква, и во Бугарија е црква, и во Америка има црква, и во Турска да бодеш има црква, ти во црква одиш. Како може да каже не ја признам? Па да кажам јас како обичен граѓанин не ја признам, у ред да се сеќам, ама да кажам како свештено лице, како владика на највисок чин црква ми дека не ја признам, за мене не е тој свештено лице. Тој не е свештено, тој е политичар, бистри политички. Добро, дали сте се уште на линија? На линија сум се уште. Тоа што би кажал друго, нема ништо. Добро. Ви благодарам за вашето јавување, што немате друго што да додадете. Имајте пријатна вечер, да го слушнеме следниот гледач. Да. Бугарскиот премиер Бојко Борисов му бакна рака на митрополитот на Струмичката епархија Наум. Ке имали решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија е темата на која што можете да зборувате се до самиот крај на денешното издание на емисијата Мој термин. Имаше доста интересни излагања од страна на гледачите. Дали имаме повторно гледачна линија? Македонската и бугарската влада, предводени од македонскиот премиер Зоран Заев и бугарскиот премиер Бојко Борисов во Струмица одржаа владена седница на која меѓу другото се потпиша и 9 билатерални договори меѓу двете земји од областа на надворешната политика, инвестициите, енергетиката, одбраната и туризмот. Денеска двајцата премиери имаа средба и во Водочкиот манастир, добија медал од владиката Наум во знак на охрабрување соработката да продолжи. Согласни се дека нема да се мешаат во актуелното прашање меѓу двете цркви. Како влади и како политичари го почитуваме секуларниот карактер и не сакаме воопшто да се мешаме во работата и соработката на двете цркви. Но можеме секогаш да охрабруваме да го следат духот на договорот за добрососедство и пријателство, верувајќи дека таа соработка ќе биде се позначајна, а се надевам лично јас дека ќе дојде до меѓусебно признавање, бидејќи за нас како Македонска православна црква Охридска архиепископија, автокефалноста е многу важна, нагласи премиерот Зоран Заев. Дали имаме гледачна линија? Ало, да, има. Добро вечер, добро вечер, на телефон е Зоран. Сакам првен да ја поздравам работата што ја направи Борисов денеска у Струмица. Значи, тоа е еден добар гест пред се за еден теков човек. Втора работа, да го направеше тоа Заев у Бугарија, ќе се дигнеше таква голема паника, ќе го направи државен непријател. И накрая сакам да кажам на нашите владици да ги остават скапите коли и мерцедеси што ги возат, да облечат кожени сандали и да бидат владици на оваа држава, а не да бидат по-големи бизнесмени и од бизнесмените. Тогај ќе биде народо со ним. А се додека се они понашат така со скапи коли, луксузи што ги прават, народо ќе се трга од ним. Толку, нема ништо. Повеќе благодарам. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Да. Темата, како што реков, Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ке имали решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија е темата на која што можете да зборувате се до самиот крај на денешното издание на Мој термин. Имаме гледачна линија. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Јас би се надоврзала на предходниот гледач со кој добро се согласувам во вториот дел, за джиповите со темни стакла и би надополнила и глисери. И глисери. Значи, нивниот стандард и стандардот на нивната паства многу се разликува. Они едноставно не се луѓе од народот и за народот, туку се сами за себе. Но да се вратиме на темата. Да, Борисов му бакна рака на митрополитот Наум. И дали ќе има решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија? Па Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, јас верувам дека е он верник и дека тоа е и рутински и така гест кој одговара, но бидејќи е политичар, а јас на политичарите не им верувам, сметам дека целата оваа работа со црквата е чиста политика, а едно по друго доаѓаат на станите те договорот за пријателство кој
за половина и повече половина в Македония е чисто договор за неприятелство заради суетанието от бугарската страна. А исто така би сакала да речам дека не е толку популярна цела нова работа низ Македонија како во Струмица. Струмица ни испадна локал патриоти. Еве само да подсетам дека пред 5 дена на Телна еден господин кој е, мислам дека е академик. Добро. Да, не сум сигурна за името, мислам дека се вика Абдулменат Меджети, меѓутоа е навистина човек од голем ерудит, многу смирен и спокоен, кажа дека премиерот Заев ги кине зелени. Па ова е една од зелените на премиерот Заев и малце да размисли што прави и како се однесува, затоа што веќе и од Европа имаме сигнали дека е не баш толку подобен како што... Да. Мене ми е многу жал, вашето време истече, жал ми што не успевте да довршите вашата мисла. Дали имаме гледач? Така, темата на која што можете да зборувате, Борисов му бакне рака на митрополитот Наум, има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија? Како што можеме да се подсетиме, светиот архиерејски синот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, на 9 ноември одлучи да ја признае Бугарската православна црква како мајка црква, за што и впрочем упатиле писмо со такво барање. Македонската православна црква со овој потек се одлучила Бугарската православна црква да ја представува и застапува пред Вселенската патриаршија и пред другите поместни цркви, во обид да ги прескокне блокираните преговори со Српската православна црква. Информацијата беше пласирана во емисијата Вера и Обштество на Бугарската национална телевизија и секако телевизијата впрочем и го објави писмото што синодот на Македонската православна црква го испратиле до синодот на Бугарската православна црква. Кој е вашиот коментар по ова прашање? Како што рековме, денешната тема за која што можете да коментирате се до самиот крај на денешното издание на емисијата Мој термин е поврзана со договорот помеѓу Македонија и Бугарија и дали воопшто политиката може би некако да влијае врз решавањето на ова прашање кога станува збор за Бугарската православна црква и Македонската православна црква. Темата уште еднаш ќе ја споменам, Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ќе има ли решение на црковното прашање помеѓу Македонија и Бугарија. Како што знаете, правилата остануваат исти и секако имате сите по 2 минути да зборувате на оваа тема. Дали имаме гледач на линија? Денеска 20-та премири има средба во Водочкиот манастир, добија медал од владиката Наум во знак на охрабрување за соработката да продолжи. Согласни се дека нема да се мешаат во актуелното прашање меѓу двете цркви. Како влади, како политичари, го почитуваме секуларниот карактер и не сакаме воопшто да се мешаме во работата и соработката на двете цркви, но можеме секогаш да охрабруваме да го следат духот на договорот за добрососедството и пријателството, верувајќи дека таа соработка ќе биде се позначајна, а се надевам лично јас дека ќе дојде до меѓусебно признавање, бидејќи за нас, како Македонска православна црква, Охридска архиепископија, автокефалноста е многу важна, нагласи премиерот Заев. Дали имаме гледач на линија? Да. Како што рековме се до самиот крај на денешното издание, ќе имате можност да зборувате токму на оваа тема. Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ќе има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија? Дали имаме гледач на линија? Так, македонската и бугарската влада, предводени од македонскиот премиер Зоран Заев и бугарскиот премиер Бојко Борисов, во Струмица денеска одржа владена седница на која меѓу другото се подпиша и 9 билатерални договори меѓу двете земји од областта на надворешната политика, инвестициите, енергетиката, одбраната и туризмот. Токму на оваа средба, тие се сретнаа во Водочкиот манастир и, како што реков, предмалку добија медал од владиката Наум во знак на охрабрување соработката да продолжи. И двајцата се согласни дека нема да се мешаат во актуелното прашање помеѓу двете цркви. Дали имаме гледач на линија? Имаме ли гледач на линија? Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Поздрав од градот Подисарот.
Поздрав и до вас. Повелете. Благодарам. Ја гледам вашата емисија и не ме јасно. Зашо Македонија толку дигна паника од имобацила рака на владиката? Па тоа си е христијански. Не ли тоа си најнормално? И сега цел ден нашите телевизии, нашите новинари, едно исто, труба, зашо? Па тоа сега си треба, тоа си едно, како он може да е председател и сето тоа, меѓу тоа владиката си е владика. Добре. Само толку имаше да ви кажам. Благодарам, пријатна вечер. Ви благодарам и вам за јавувањето, имајте и вие пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Да. Предлагам да го погледнеме повторно прилогот од колегата Гаврил Сирачевски, а веднаш по тоа се враќаме назад во студиото, каде што ќе продолжиме понатаму со тоа да го слушнеме и вашето мислење. Бугарската православна црква мора да ги консултира и останатите православни цркви во врска со писмото кое синодот на Македонската православна црква го достави до нив, вели за BTV главниот секретар на синодот на БПЦ, епископот Герасим. Повикувајќи се на нормите во православниот свет, бугарскиот епископ вели дека за важните прашања како што е признавањето на МПЦ како црква керка, БПЦ не смее сама да одлучи и да донесе решение. Во православието всичко се решава соборно, не може една црква сама да взима каквито и да било такива големи решения. И след като бъде направено необходимото, тогава ще се излезе и със становище и с официално съобщение до медиите и до целия народ. Бугарските медиуми пак јавуваат дека она што следува периодот е формирање на комисија која треба да направи обиколка и да ги слушне мислењата на останатите местни православни цркви. Во меѓувреме пак премиерите на Македонија и Бугарија во Струмица порачаат дека нема да се мешаат во одлуките на црквите, но се надеваат дека ќе се најде заемно прифатливо решение. Ставот на Македонската православна црква пак беше дека најдобро е во овие денови, додека да биде свикана седницата на бугарскиот синод, да не се шпекулира со било какви информации, да се остава црквите на мир да решаваат во овие моменти за овие клучни прашања. Во меѓувреме пак во бугарската јавност е поактивни се барањата на граѓаните, интелектуалците, БПЦ да ја прифати МПЦ ОА како црква мајка. Бугарскиот сајт InfoBG пак објави резултати од анкета во која дури 73% од анкетираните се изјаснуваат дека ова историски долг кој треба да се реши. 20% се против донесувањето на одлуката за признавање на МПЦ, а 7% не се одлучиле. Седницата на која синодот на БПЦ ќе треба да се произнесе ќе биде одржана на 27 ноември, а во јавноста се повеќе се пишува за можни три решенија, т.е. Бугарската православна црква позитивно да се произнесе по барањето на МПЦ, да не го прифати барањето или да го стави во процедура и да се консултира со останатите православни цркви. Да, тоа беше прилогот на колегата Гаврил Сирачевски по однос на секако Бугарската православна црква и Македонската православна црква и решавањето за признавање на Македонската православна црква. Дали имаме повторно гледач на линија? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Јас пак ќе кажам. Охридската епископија е постара од Бугарската езапија. И од другите цркви православни што постоат, треба Македонската црква, МПЦ сега, она да ги признава нив, а не обратно. Не може ние да видиме ќерка на мајка. Туку они се ќерки на мајката, а мајката е Охридската архиепископија. Приедно. Ви благодарам за вашето јавување, ако тоа беше се. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Повелете, во програма сте. Ало? Повелете, во програма сте, повелете. Со мене контактирате ли? Да, вие сте во програма, господине, повелете. Почитувана, ви се јавувам од Мађари Миле Дамјановски. Повелете. Од негде кад 14-15 часот немам програма 24, а јас сум редовен гледач на 24 телевизија. Да. Што е работава? Што е проблемот? Вак, се работи на проблемот, така што бидете трпеливи, јас се надам дека во брзо време ќе се среди сигналот.
Јас сум првиот што ви се јавувам за овој проблем. Не можам да ви дадам одговор на тоа прашање, јас не сум задолжена за тоа, меѓутоа се работи на проблемот, има технички проблем и за кратко време ќе го добиете сигналот од телевизија 24. Па, и ќе можете да се гледате да се телевизијата. Добро. Ви благодарам. Ви благодарам за вашето јавување. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер, повелете. Да, темата, како што реков и предмалку, која што е поврзана секако со православната македонската православна црква и бугарската православна црква. Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ке имали решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија. Дали имаме гледач на линија? Борисов му бакна рака на митрополитот Наум, ке имали решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија, темата на која што можете да зборувате уште неколку минути, се до самиот крај на денешното издание на емисијата «Мој термин». Денеска 20-та премиери има средба во водучкиот манастир и добија медал од владиката Наум во знак на охрабрување со работката да продолжи и согласни се дека нема да се мешат во актуелното прашање меѓу двете цркви. Дали имаме гледач на линија? Денеска владината делегација од Бугарија долета со два хеликоптери во Струмица, каде што се одржа владина седница, на која што меѓу другото се разговараше и се договорија, се подпишаа 9 билатерални договори меѓу двете земји од областта на надворешната политика, инвестициите, енергетиката, одбраната и туризмот. Секако јас верувам дека се зборувало и на темата која што денеска, на која што денеска впрочем можете и да зборувате во денешното издание на емисијата «Мој термин». Имаше доста интересни мислења од ваша страна кога станува збор за односот помеѓу Македонската православна црква и Бугарската православна црква, и пред неколку дена дури се крена фама на социјалните мрежи откако Македонската православна црква испратила барање до Бугарската православна црква за да дека ќе ја призна и дека бара од Бугарската црква да стане да ја биде мајка црква на Македонската. Македонската православна црква со овој потек се одлучила Бугарската православна црква да ја предстапува и застапува пред Вселенската патриаршија и пред другите поместни цркви во оби да ги прескокне блокираните преговори со Српската православна црква. Информацијата беше пласирана во емисијата «Вера и обштество» на Бугарската национална телевизија, но подоцна линкот со оваа содржина беше избришан. Телевизијата го објави писмото што синодот на МПЦ го испратил до синодот на Бугарската православна црква. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер, повелете. Повелувам. Слушате да ви кажам искрено. Повелете, господина. Вие знаете песната што е пеје Рокинјанц. А Македонската православна црква била неприкосновена. И овие нашиве ја продале на Српска патриаршија во Косово. Е сега, после тој царот и барато и султанот пари, и сега какви се тие, како да ви кажам, небулози сега да не прифатила Бугарската црква. Така? Е, да. Сега слушай внимателно. Нито Бугарската, нито Украинската, нито Руската, никој. Тие се како консензус. Влегуваш во Европа. Ние да беше така, ни Грција не се биви, ама и не ќе се закачи там. И се они прават параспори. Овие владици и мато треба да разпитат. Науче што се канони. Историјата вига е огромен испит што се учи. Има еден професор тука, еден, не знам како се ги дева човек, тој да му објасни тоа. Немој, тоа мора да биде паралелно. Нема тоа. Ова писмото, што е направено, за овие нема врска со ни со живот, ни со стварност. Што Бугари тие речат, ајте, ајте, ти биде мајка, не беше мајка да биде на тој јо дете. Разбирате?
Да. You understand? Mm. Е, тоа сега да ја кажам. Они морат 17 тази, од Украинска, од Азербејджан, од топките во онам... 17, сите треба да се сложат. Што мајка, барат овие нашиве владици, покој со че кој е, да обесуват какви писмате... Така. Мене ме многу жал вашето време помина. Како што знаете, правилата се тие, сите имате по 2 минути можност да зборувате, затоа бидете кратки и концизни со цел да си ја доискажете вашата мисла. Дали имаме време за уште еден гледач? Да. Додавме до самиот крај на денешното издание Мој термин. Темата на која што можевте да зборувате беше бугарскиот премиер Бојко Борисов, му бакна рака на митрополитот на Струмичката епархија Наум. Ке има ли решение на црковното прашање меѓу Македонија и Бугарија? Тука би сакала да ви се заблагодарам за вашето внимание. Секако останете со програмата на телевизија 24 и точно во 20 часот следуваат најновите информации од Македонија и од светот, а новото издание на оваа емисија гледајте го повторно утре во истото време. До гледање од мене.